Груевски се враќа, сите му се виновни, само тој е безгрешен. Најдобро е да се врати, ако се врати, ќе се врати во затвор. Јас не гледам причина зошто некој би се плашал од човек кој што флагрантно злоупотребил својата позиција во одреден момент и за кој се водат постапки тука. Било каква судска одлука, односно одлука од страна на непристрасен суд во кој што биле ценети докази, е подобра отколку од немање одлука воопшто. Криминал на секаде, казнената политика никаде. Делата за старија, шарената револуција ги јаде своите деца. Одговорност мораше да има за било кого кој што учествувал во такво незаконско прислушување. Се срамите од одлуката за застарување на делата? Одлуката за застарување на делата е не е наша, таа е судска одлука. Меѓутоа, сепак, измените патот со измените на кривичниот закон. Измените на кривичниот законик сигурно дека допринеле до таа работа и сметам дека тоа е навистина лош момент. Тие можеа, доколку има искрени намери, да ја подобрат казнената политика, да го подобрат текстот на 353, да остават овие одредби да имаат одложена примена. Нема ниту една причина која што би оправдала носење на закон за амнестија. Законот за амнестија во моментот има само два проблеми. Едниот е таймингот во кој што се донесува, вториот е желбата на политичките партии да го политизираат. Светот е пред нова војна криза. Дали Балканот е безбеден? Ние сме регион кој што е кревок во однос на стабилноста, на безбедноста. Зошто е девалвирано друштвото на писатели? Затоа што го изгуби својот рейтинг, својот кредибилитет, своето влијание. Трилинг, еток 20 часот и 45 минути.